Паметно ми, нати пати ми се разбегава сите учачи. Шо дали се гледа? Пред Влада ќе одат, да. Уа, учака ви кажат. Уа и учака. Уа ви кажат на Валда на Закво и си ви кажат учака. Пиши учака се. Куие! А, ми, раз се прави, не се не се. Ајде, се чуте мост, ама, ајде. Прав. Сели чато в мит, чува? Це в мит, кашмия, в боги, це! Леле, дуќани ви ги кршат? Почнем да ли тоа? Ти скрши ли нешто? Да, тука. Автобуски. Камен. Не са нещо. Не, не. А, избери тела. Thank you.
малце зарано. А, овде се гаѓаат со камења. Тука бе на мостов, ама еве ги растираа скоро. Я забил.